Добро вечер во второто издание на Дневникот на Канал Плюс телевизија. Еве дел од настаните во него. Штипските лекари ставија потпис за поддршка на повелбата за заштита и унапредување на лекарската професија со измени на Законот за лекарската дејност. Разбиена криминална мрежа чиј организатор е пензиониран полковник од Штип. Вклучени се неколку фирми кои работеле на црно и затаиле данок од близу милион евра. Регионалните стопански комори на Штип и Кичево на деловна средба договорија тесна соработка меѓу компаниите од источниот регион и крајниот запад. Повелба за заштита и унапредување на докторската професија денес потпишаа лекарите во клиничката болница во Штип. Освен поголема безбедност, лекарите бараат и услови за професионално вршење на дејноста и унапредување на угледот на докторското звање. Со години наназад за ова се залагаат и лекарите од приватниот сектор. Штипските лекари денеска во голем број дадоа поддршка за заштита и унапредување на докторската професија преку донесување на Законот за докторска дејност, кој ќе опфаќа независно и професионално вршење на работата, како и сигурна безбедност за време на работните задачи. Инцидентот кој неодамна се случи во клиничкиот центар во Скопје, каде беше направен обид за убиство на лекар за време на работна дејност, е една од главните причини за која лекарите денеска ги изнесоа нивните барања во законот, бидејќи се чувствуваат загрозено. Соочени сме со фактот дека сѐ поголем број имаме на пријави за вербални и физички напади врз здравствените работници, кои што пред неколку дена резултираа со еден немил исход. И со новите законски измени е предвидено при напад и нанесување на тешка телесна повреда врз здравствен работник, да како службени лица, третирани во законот како службени лица, напаѓачот автоматски ќе добие 10 години затворска казна. Статус кој што ќе ни овозможи да во рамките на законот бидеме третирани на исто ниво како напад врз полицаец, униформирано службено лице, судски, значи, вработен и така натаму. Факт е дека има изразено незадоволство од страна на пациентите за тоа како се третирани за време на медицински прегледи, но за тоа незадоволство постои постапка во рамките на институциите на законот, со тоа што би помогнале да се реши настанатиот проблем на секој пациент, додаде Стојановски. Пациентите е предвидено да достават до нас претставка, врз основа на која што ние, како болница, ја имаме Комисијата за медицинска етика и квалитет на лекување, и ако имаме некоја приметба, комисијата понатаму размислуваме за дисциплинска. Ако пациентот не е задоволен, понатаму има и повисоки инстанци каде што тој може да се обрати. Здружението на приватни лекари од Штип веќе неколку години наназад имаа покренато иницијатива за измени во законот, но досега нивната реакција не била земена за сериозно. Можеби ваквите настани ќе испровоцираат конечно да се донесе ваков закон, иако како алтернатива се поставуваше и идејата дека здравствените работници да се прогласат за државни службеници, со што ќе добијат соодветна заштита, а и обврски како државните службеници. Кој и да е од идеите, овој последниот настан зборува дека бевме во право кога баравме посебни закони и посебна заштита на здравствените работници уште од порано. Лекарите се надеваат дека конечно нивното барање ќе биде испочитувано и ќе им биде решен овој проблем со кој се соочуваат со години, бидејќи има доста случаи каде лекарите повеќе пати биле вербално нападнати. Учество во носењето на законите за здравствената дејност, подобрување на условите за работа и дигнитет на лекарската професија бараат и дел од лекарите во здравствениот дом и општата болница во Кочани. Помала група лекари денеска се собраа во кругот на општа болница во Кочани за поддршка на лекарот кој пред три дена беше повреден со огнено оружје на клиниката за дигестивни болести од страна на синови од починатата пациентка. Лекарите изразија солидарност за својот колега и побараа поголема соработка со здравствените власти. Значи, денешниот собир е на лекарската фела и на целиот медицински персонал во Општа болница Кочани, Здравен дом, Центар за јавно здравје, да изразиме поддршка за колегата Љубомир Огнјановиќ, кој имаше трагичен настан во понеделникот, и да изразиме револт кон сѐ она што се случува после тоа и пред тоа, односот на сите институции према нас како лекари, како луѓе во бели мантили. Од сите барања се придржуваме и кон тоа барање, кон барање на оставка на министерот, за да може да се преземе нешто во нашата фела. Да се обезбеди достоинство и дигнитет на белиот мантил, да се обезбедат подобри услови на работа, бидејќи работиме под голем притисок, правата на пациентите се задоволителни, но правата на лекарите ги нема никаде. Поконкретно, од лекарската фела бараат да учествуваат во носење на законите за здравствена дејност и со тоа да ги подобрат своите позиции во општеството, како и квалитетот на лекување на пациентите. Лекарите кои не учествуваа во протестот коментираа дека во Кочани истиот има политичка позадина, особено во делот на барањето за оставка на министерот Никола Тодоров. Деловна средба денес во Штип имаа регионалните стопански комори на Штип и Кичево. Потребно е интензивирање на соработката меѓу компаниите од општините Штип, Свети Николе, Пробиштип, Карвинци, Кичево, Македонски Брод и Пласница. Размена на искуства и зголемување на соработката помеѓу регионалните комори од Штип и Кичево е иницијатива која ја покрена Стопанската комора на Македонија. За таа цел денес се одржа деловна средба во Штип, на која присуствуваа претставници од локалните самоуправи од Штип и Кичево, како и стопанственици од источниот и западниот регион. Цениме дека е исклучително значајно да се создаваат овакви средби кои што допринесуваат за осознавање на стопанството во Македонија, ресурсите кои што ги нудат самите региони и можностите за соработка, како и утврдување на полиња кои што е потребно подобрување со цел развој уште поголемо на стопанството. Од регионалната комора на Штип сметаат дека ова е правиот начин да се решат проблемите, а со тоа и да се подобри бизнис климата. Ова е прва средба помеѓу стопанствениците од регионот Штип, источниот регион, и стопанствениците од Кичевскиот регион. На денешната средба имаме за цел да размениме искуства, вештини и да видиме каде едни со други можеме да си помогнеме во бизнисот и во подобрување на економската ситуација на фирмите кои што се присутни на оваа бизнис средба. Кичевскиот регион е пошаренолик во однос на дејностите. Едни од најразвиените се металуршката, градежната, прехрамбената и текстилната, а од скоро време и автомобилската индустрија. Та посебно значење во последно време дава големата инвестиција која што ја донесе Владата на Република Македонија, тоа е во автомобилската индустрија, тоа е КСС, компанија која што ќе изработува воздушни перничиња. Исто така и во дел на прехрамбената индустрија и во делот на градежништвото, кичевските фирми се доста вклучени. Најново нешто, односно најсвежо што ни е и познато на самата македонска јавност, е изградбата на автопатското решение Кичево – Охрид. Регионалната комора од Штип пред една недела потпиша меморандум за соработка со општина Штип со цел подобрување на бизнис климата во овој регион. Во Пробиштип денес се одржа третата форумска сесија за креирање на општинскиот буџет. Доминираат инфраструктурните планови за решавање на комуналните проблеми на жителите од периферните населби и селата во оваа општина. На денешната трета форумска сесија во рамки на програмата Форуми во заедницата и во рамки на буџетскиот форум во општина Пробиштип, граѓаните имаа можност да дискутираат за расходната страна на буџетот на општината за 2016 година. Конкретно станува збор за програмите за изградба и одржување на локални улици и патишта, изградба и одржување на улично осветлување и локален економски развој. Во рамки на овие три програми, општината има по претходна консултација со граѓаните, секако и во рамки на својата стратегија, предложено одредени проекти кои што им беа презентирани на граѓаните. Овие програми беа на оваа трета сесија опфатени, бидејќи станува збор, во истите постојат проекти кои што се развојни и капитални. И граѓаните дискутираа во рамки на програмите, дискутираа за предложените проекти од страна на општината, даваа свои препораки, даваа свои проекти кои што општината во принцип ги прифаќа. Последната форумска сесија е на 3 декември, кога ќе се дефинираат идеите на граѓаните кои може да се реализираат од страна на локалната самоуправа наредната година. Штип е една од општините во регионот во која засега функционира единствената специјализирана продавница за сортни македонски вина. Овие продавници беа поддржани со мерката за финансиска поддршка во руралниот развој со цел промоција на македонските вина и развој на винскиот туризам. Со една специјализирана продавница за продавање на сортни македонски вина, Штип е единствената општина од овој регион која што доби поддршка преку мерката за финансиска поддршка на руралниот развој. Имавме два јавни повици до сега за отворање на продавници. Мислам дека во Скопје е отворена една продавница и една е отворена во Штип. Брендирани продавници со интериер кој е веќе изработен како проект и кој, што значи дека се типски продавници. Во однос на интериерот се кофинансира 50% од инвестицијата во интериерното уредување, се финансира закупот на просторот, доколку не е во сопственост на оној што аплицира. Просторот може да биде од 20 па до 100 квадратни метри, такви се и проектната документација одговара на сите тие, на неколку големини на интериер. Обврските на ваквите типски продавници за сортни македонски вина се нивна промоција и обезбедување на еднаков простор за сите винари во државата. Меркава претставува еден обид за брендирање на продавници кои би биле препознатливи во десетина градови во Република Македонија за странските туристи, каде најлесно би можеле да дегустираат македонски вина и секако да купат нешто и да понесат со себе. Освен Штип и Скопје, најмногу шанси за отворање на следна ваква типска продавница има градот Охрид. Во акција на Управата за финансиска полиција откриен е голем случај на добро организиран финансиски криминал, во кој како главен актер и организатор се јавува лицето СС од Штип, пензиониран полковник на РМ. Финансиската полиција откри финансиски криминал тежок 935.000 евра. Во акција на Управата за финансиска полиција откриен е нов голем случај на добро организиран финансиски криминал, во кој како главен актер и организатор се јавува лицето со иницијали СС од Штип, пензиониран полковник на Армијата на Република Македонија. Финансиската полиција спроведе предистражна постапка кај шест фирми од Скопје, Гостивар, Тетово и Куманово, при што откри постоење на основано сомневање за сторен финансиски криминал тежок 935.000 евра. Според податоците од предистражната постапка, шесте осомничени фирми преку нивните сопственици и управители во изминатите неколку години најголем дел од нивното деловно работење го вршеле незаконски, односно производите кои ги произведувале или увезувале од странство ги продавале во кеш на црно, без при тоа да ги пресметаат и да ги платат даночните обврски кон државата. Со цел да се прикријат кривичните дела, сопственикот на фирмата Стар Груп од Скопје со помош на штипјанецот СС извршиле фиктивна продажба на фирмата на лице од Бугарија. Истата шема била употребена и при фиктивната продажба на Витамин Ага ДОО од Гостивар, која е во сопственост на пријавениот АШ од Гостивар. Пензионираниот полковник од Штип истата шема за превземање на криминално задолжена фирма ја употребил и за правниот субјект Ванекс Експорт Импорт од Тетово, фирма која е во сопственост на лицето ВТ од Тетово. Најголем финансиски криминал сепак е откриен во кумановските фирми Златен клас ДОЛ, Златен клас Рот и Златен клас Џуна. И овде организатор е истиот СС од Штип, заедно со неговиот партнер РТ, исто така од Штип. По извршениот претрес во домот на главниот организатор на криминалните активности СС од Штип, пронајдена е документација за правните субјекти вклучени во измамата, чии сопственици се државјани на Република Бугарија. При претресот кај пријавениот пронајдени се и два преносни компјутери во кои од извршениот увид од страна на Управата за финансиска полиција утврдено е дека се користени за креирање на документација за преземање, односно фиктивна продажба на фирмите кои се осомничени за финансиски криминал. Компјутерите и целокупната пронајдена документација се одземени и ќе бидат предмет на натамошно вештачење. Во истражувањето на случаите се вклучи и Интерпол од Република Бугарија, од каде се обезбедени сите инволвирани бугарски државјани кои станале сопственици на македонските фирми осомничени за финансиски криминал. Со четирите поднесени кривични пријави до основните јавни обвинителства во Скопје, Гостивар, Тетово и Куманово за кривичните дела даночно затајување, фалсификување или уништување на деловни кредитни книги и помагање на сторител по извршено кривично дело, осомничени се вкупно осум физички и шест правни лица за вкупна штета од 935.000 евра. Да се искорени петачењето на децата Роми и наместо на улица да се вратат на училиште. Ова е крајната цел на проект на кој работи Ромското младинско здружение Барвалипе. Во Штип деновиве беа посетени скоро сите семејства чии деца не одат во основните или средните училишта. Да се стави крај на петачењето на ромските деца беше главната цел на локалниот панел. Ромски деца на улица кои петачат и се исклучени од воспитно-образовниот процес во општина Штип, кој се одржа пред две недели. Претставници на тимот Барвалипе деновиве работеа на терен. На терен дојдовме до следниве резултати, дека од вкупно 79 семејства кои што беа посетени, 40 семејства со нивните родители и самите деца се во странство, во земјите на Европската Унија. Можам да кажам дека во 29 семејства беше разговарано со родителите, бидејќи најголемиот дел од децата кои што редовно не посетуваа настава, разговаравме со самите родители, бидејќи на оваа сезонска работа тие заедно со нивните родители беа, значи, работеа заедно со нив и разговаравме со родителите да нивните деца го продолжат нивното образование. Децата на оние семејства кои биле во Германија и се вратиле во Македонија, веќе редовно посетуваат настава, а оваа организација продолжува со своите активности. Веќе во недела, значи, како претставник, делегат од општината, ќе присуствувам на средба, на состанок на Барвалипе програмата, која што ќе се одржува во Белград, во Република Србија, каде што со сите останати земји, каде што се имплементира Барвалипе програмата, ќе ги пренесеме активностите кои што беа реализирани во изминатиот период и она што би следувало, значи, како следни активности кои што ќе произлезат да се реализираат во иднина. Инаку, во оваа регионална програма се вклучени 16 земји во кои се имплементира декадата на Роми. Утре со почеток во 17 часот во Домот на културата Јане Сандански во Пехчево ќе се одржи хуманитарен концерт за собирање на средства за лекување на Зоран Двојаковски. На концертот ќе учествуваат ученици од Делчево, Пехчево и Берово. Ученици и музички таленти од Пехчево, Делчево и Берово утре вечер ќе одржат хуманитарен концерт за лекување на новинарот Зоран Двојаковски. Концертот ќе се одржи во Домот на културата Јане Сандански во Пехчево со почеток во 17 часот. На Зоки му се потребни средства за лекување на тумор на бешиката, болест која му е дијагностицирана пред два месеци. Тој веќе е примен во болницата во Благоевград, Република Бугарија, и итно му се потребни 5000 евра за оперативен зафат. Двојаковски е момче во количка со тежок хендикеп на нозете, но и покрај се, досега успешно работеше како новинар во Берово. Организатори на хуманитарниот концерт се Основното општинско училиште Ванчо Китанов од Пехчево, Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо од Делчево, Средното општинско училиште Ацо Русковски од Берово, Центарот за лековити билки и шумски плодови Амброзија Пехчево, Општината Пехчево и Домот на културата Јане Сандански. Влезниците за концертот се продаваат по 50 денари. Екстремни спортови за луѓе кои сакаат ризик, предизвик, адреналин. Параглајдерството не е новитет за виничани. Нивниот сограѓанин Дарко Стојчев речиси две децении го руши лимитот на небесните височини, освојувајќи ги планинските предели широм Македонија. Up in the sky, there is a village, and the people there are blue. I believe it's true. Up in the sky. Кога големите соништа стануваат јаве, кога се руши лимитот на небесните височини, кога се поистоветуваш со семоќниот орел, тоа е оној адреналин, она чувство, она иницијална каписла, луѓето да се впуштат во овој релативно екстремен спорт, параглајдерство. Ретки, но ги има и оние кои во малите места со сета своја амбиција и волја се вложуваат во надминување на секојдневието. 38-годишниот Дарко Стојчев од Виница е меѓу најголемите уживатели на овој спорт. Започнал случајно, а професионалноста ја совладал во потрагата по адреналин, без да си поставува натпреварувачки притисок. Чувството кое се доживува еднаш кога веќе некој има пробано, мислам дека секако би сакал повторно да проба, затоа што можеби е единствено чувство, бидејќи човекот е секојдневно на земја, еднаш во воздух, мислам дека ќе сака пак. Па јас веќе долго време се занимавам со овој спорт, некаде од 97-ма, и секако искуството секојдневно допринесува да се станува се подобар и подобар. Основните техники се совладуваат доста брзо, би рекол за еден месец веќе може самостално да лета и да напредува еден пилот. Пониква-Виница е најчестата релација која за неколку часа ја прелетува овој параглајдерист или, како што умее да рече, за него тие неколку часа во воздухот се партија шах со природата, надмудрување и борба со природните сили. Па ние редовно одиме на Осогово, бидејќи Осогово е тоа, има инфраструктура, има пат, асфалтен до горе, така да можете лесни коли да одат. А понекогаш одиме на Плачковица, на Туртел, бидејќи има пат исто, меѓутоа потребни се теренски возила и тие се две така позначени точки тука за практикување на овој спорт. Највисоката точка за старт е можеби тука во Македонија на Крушево. Стартот е релативно високо, негде околу 1400 метри надморска височина. А инаку се постигнуваат висини до 3000, над 3000 метри. Метеорологијата е клучен фактор за еден пилот, бидејќи зависиме од времето. И метеорологијата е една од науките што мора да се знае, што еден пилот мора да ја знае. А техниката на управување со параглајдерот се учи првин на земја, од првин на земја, секој почетник. Потоа постепено во воздух. За еден пилот, сите планински врвови се цел, но ако она што мнозинството никогаш не ќе може да го види, не го споделат макар и преку видео материјал, целта не е комплетна. Имам летано од повеќе места од Македонија и надвор од Македонија, значи, со мојот колега пилот што летаме заедно, Ристе Танчев од Штип, и се трудиме што повеќе да посетуваме различни места. Например, имаме во план наредната година да ги летнеме сите врвови во Македонија и да направиме еден вид репортажа, така да на еден начин ќе придонесе за промоција на спортот. Виница го има Дарко Бебе, но има и млади надежни деца кои допрва ги прават првите чекори за соочување со екстремизмот. И никогаш не е доцна искуствата и расположивите природни потенцијали да се преточат во квалитетни обуки кои ќе креираат една група која токму на овој начин ќе го промовира алтернативниот туризам, но и својата општина. Словенија почна со бодликав тел да ја оградува границата со Хрватска во обид да го запре рекордниот прилив мигранти и бегалци. Словенија во минатиот месец се најде на балканската мигрантска рута, откако Унгарија ја затвори нејзината граница со Хрватска и Србија. За тоа време околу 180.000 мигранти и бегалци минаа низ Словенија на патот за Австрија, Германија и Шведска. Љубљана планира оградата да биде во должина од 80 километри. Границата меѓу Словенија и Хрватска е долга 670 километри. Руска телевизија по грешка објавила снимки од таен систем на торпеда со нуклеарни боеви глави, кои Русија моментално ги развива. Оваа информација, која веднаш се прошири низ руските медиуми, ја потврди официјален Кремл. Навистина, некои тајни податоци беа снимени со камера, затоа снимките беа повлечени од веб страниците. Се надеваме дека нема да се повтори такво нешто, изјави портпаролот на Кремл Димитри Песков. Две руски телевизии, ХТВ и Првиот канал, кој е под контрола на државата, во вторникот објавиле снимки на кои може да се види руско воено лице како ги разгледува документите со нацрт и опис на новиот систем на торпеда со нуклеарни боеви глави. Новото оружје кое што го развиваат Русите има кодно име Статус 6. Владеачката партија СИРИЗА ги повика сите Грци да учествуваат во генералниот 24-часовен штрајк против политиката на штедење што самата ја спроведува, јави дописникот на МИА од Атина. Секторот на партијата задолжен за работничките прашања издаде соопштение против екстремните неолиберални политики и истакна дека борбата ќе продолжи уште подинамично. Во соопштението се апелира до вработените, пензионерите и младите да учествуваат масовно на денешниот генерален штрајк што го организираат синдикатите. Денеска се затворени сите владини институции, болниците работат со неопходен персонал, јавниот превоз е сведен на минимум, а метрото и железничкиот сообраќај во Атина воопшто не работат. Фудбалерот на Манчестер Сити Серхио Агуеро обелодени дека влегува во завршна фаза од рехабилитацијата, така што аргентинецот наскоро ќе му биде на располагање на тренерот Мануел Пелегрини. Викендов има пауза во националните првенства поради репрезентативните настани, што значи дека голгетерот ќе има дополнително време да се врати во форма пред дербито со Ливерпул закажано за 21 ноември. Инаку тој се повреди минатиот месец при настап за аргентинската репрезентација. Селекторот на фудбалската репрезентација на Македонија Игор Ангеловски најави борбена, пожртвувана и офанзивна игра на утрешниот дуел со Црна Гора. Играме против една квалитетна репрезентација која во Скопје доаѓа во најсилниот состав. Ги почитуваме, но ќе бидеме фокусирани на нашата игра, која ќе биде офанзивна и со цел да постигнеме гол повеќе од противникот. Сакам кај моите играчи да наметнат еден нов стил на игра, кој ќе биде многу поофанзивен и похрабар. Верувам дека оваа репрезентација на Македонија е составена од квалитетни играчи кои треба да се ослободат од притисокот од минатите квалификации и да го покажат своето вистинско лице. Само со верба во себе и пожртвуваност можеме да се радуваме на победи, рече Ангеловски на денешната пресконференција. Инаку средбата ќе се игра на Националната арена Филип Втори утре вечер од 18 часот. Македонскиот кошаркарски репрезентативец Предраг Самарџиски од Мега Лек се сели во турскиот клуб Бујук Чекмеџе. Трансферот на центарот го потврди неговиот менаџер Мишко Ражатовиќ преку својот Твитер профил. Во досегашниот дел од сезоната на АБА лигата, Самарџиски имаше голем придонес во играта на Мега. Тој со просечни 10,6 поени, 6,7 скокови по натпревар беше еден од најдобрите кошаркари на тимот од Сремска Митровица. Самарџиски во минатото настапувал во Турција како играч на Олин Едирне, Мерсин и Анкара, а беше дел и од екипата на Партизан, Литфос Ритас и Црвена ѕвезда. Со МЗТ Скопје Аеродром претходната сезона го освои шампионскиот трофеј во Македонија. Овде завршуваме со информативното издание на Канал Плюс телевизија. Останете со нашата програма и имајте пријатна вечер.